Ова е се што остана од цесната што се урна вчера нешто по 16 часот, при што загина 4-члено семејство од Бугарија. МВР уште вчера околу 19 часот ги лоцирала остатоците, но поради непристапниот терен истражителите предводени од обвинителството, дури денеска со хеликоптер пристигнале на лице место. Авионот се урнал на 5 километри северозападно од врвот Цулунска глава, или околу 35 километри јужно од Скопје. Бугарските медиуми ја објавија и аудио снимката од последната кореспонденција на пилотот со контролорите на летање, од која јасно се слуша дека авионот влегол во турбуленции, а наишол и на густ облак. Може да се прелета преку Цулунска глава, нема облаци, таа е чиста. Значи, сигурно базата е негде преку 300 метри над Цулунска глава. Говоре, собраќајот јави дека во турбуленција таму и го снема од радар, затоа прашам. После се слуша од контролата на летање од Скопје како го повикуваат Бошнаков, но нема одговор. Остатоците засега остануваат на падините на Јакупиц, но полицијата уверува дека има капацитет да ги извлече. Имаме капацитет, сето тоа ќе биде по насоки на јавно обвинителство и на комисијата која што нели ја спроведува истрагата. Во несреќата веќе е потврдено дека загинаа 49-годишниот Ѓорги Бошнаков, неговата 47-годишна сопруга Калина и нивните ќерки на возраст од 19 и 14 години. Нивните тела веќе се однесени на обдукција во судска медицина. Телата се донесени, подигнати се од местото на настанот во текот на утринските часови. Направен е увид. Ние учествувавме во увидот кој беше раководен од двајца обвинители од Скопје. Подигнати се телата, донесени на институт и веќе се започнати обдукциите и преземаме мерки за утврдување на идентитетот. Цесната со германска регистрација вчера во 15 часот полетела од Ухрид за Софија. Во 16:16 била изгубена од радарскиот систем на контролата за летање. Контактот бил изгубен западно од Цулунска глава. Поради лошите временски услови, пилотот одлучил да слета во Скопје, а по кратко време побарал дозвола да продолжи за Софија. Причините за несреќата ќе ги истражува обвинителството, Комитетот за истрага на воздухопловни нестреки инциденти и Македонска навигација. Дали се работи за пилотска грешка, лошите временски услови или проблем со авионот, истрагата ќе треба да одговори.